задоволство денеска можеме слободно да кажеме дека нашите млади луѓе од Северна Македонија ги доближуваме чекор поблиску до европскиот начин и стандард на живот на младите луѓе од Европа. Европската младинска картичка станува нова реалност за младите од нашата земја. Преку оваа картичка, младите ќе може да ползуваат многу бенефиции што токму таа ги овозможува. Ветивме дека ке Европа ќе ја донесеме дома кај нас, токму младите луѓе, кои се врвниот приоритет на таа наша агенда, ќе почувствуваат директни придобивки од процесот на европеизацијата на нашата земја, кој што е во тек и буквално се случува секој ден, секој час. Европската младинска картичка ќе може да ја користат младите од 15 до 29 години и со нејзиното користење да остваруваат користи и бенефиции во секојдневниот живот, во делот на културата, попусти при посети на културно-уметнички настани, спортски надпревари и настани, угостителски услуги, како и за развој и напредување на вештини и за поттикнување на мобилност. Преку мрежата на сервиси, попусти и други бенефиции, Европската младинска картичка ги поттикнува младите да бидат мобилни, да се информираат и да го осознаваат своето место во средината, а со тоа да бидат активни чинители во менувањето на својата средина. Ова е одлична можност за долгорочно отпочнување на процеси преку кои со една единствена картичка ќе може да плаќаат преку интернет, да вадат пари од терминалите, нивните вештини да бидат меморирани на картичката со еден збор, тоа да биде нивното CV и европска легитимација. Повеќе детали за начинот на кој функционира оваа европска младинска картичка со вас ќе споделат господин Лидија Димови и Дарко Каевски. Со реализацијата на овој проект ги потврдуваме нашите европски вредности и цврстата определба нашата земја да биде дел од европското семејство. Она што силно го посакуваме и како политичко раководство, но пред се и како родители, е да ги видиме нашите млади луѓе од Северна Македонија на исто рамниште со младите луѓе од Европа, да ги имаат истите стартни основи и можности за професионален развој понатаму во својот собствен живот. Се што досега како влада сработивме и што во иднина ќе работиме, има една важна цел, нашата земја да биде дел од Европската Унија и нашите млади луѓе да градат европска иднина дома, во својата родна татковина Република Северна Македонија, но и да имаат солидни можности и услови да ја прошетаат Европа, да се образуваат и стекнат нови искуства и знаења, кои понатаму ќе бидат одличен импут во понатамошниот развој и напредок за целата наша земја. Уверен сум и силно очекувам дека сега Европа ќе испорача кон нашата земја и набргу ќе започнеме преговори за членство со Европската Унија. Тоа е реално очекување на сите наши граѓани. Нашата земја, секако, тоа го заслужи и редно е Европа да го награди нашиот труд, нашите политички жртви, нашата верба, посветеност и нашиот сон за европска иднина на нашата земја. Ние покажавме дека таму припаѓаме и ќе продолжиме да ја носиме Европа овде, во нашата убава Северна Македонија и уште посилно ќе ги подржуваме нашите млади луѓе да го остварат својот потенцијал и да ги реализират своите соништа. На самиот крај, дозволете ми да упатам апел и директен повик до сите млади луѓе кои ги исполнуваат условите да аплицираат за картичката и да ги користат бенефициите и придобивките. Се заблагодарувам на Европската агенција, на Агенцијата за млади и спорт за можноста да почнеме ова да го имплементираме во нашата земја, затоа што лично верувам како човек дека најголемите ефекти од како придобивки од Европската Унија треба да ги използуваме и да ги користиме преку младите луѓе. Благодарам и нека е со среќа користењето.